Битолската група Милениум и Евто Попиновски со заеднички проект ја планираат нивната турнија во Австралија, која ќе биде во месец октомври. За групата Милениум ова ќе биде прва турнија, а очекувањата се навистина големи. Што си заљубив едно момиче, бре, во нашето село. Ај што го љубев, ај што го мамев, бре, до 9 години. Проект со одбрани македонски народни песни подготвија во изминатиов период познатата група од Битола Милениум и доаенот на македонската народна песна Евто Попиновски. Овој проект всушност ќе им биде носечки материјал за нивната престојна австралиска турнеја, која ја најавуваа за есенскиот дел, поточно месец октомври. Ова беше првично, еве, во договорот за турнејата за Австралија со Евто. Овај, откако го договоривме турнејата, тој договори за тука, негов договор беше во организација веројатно на, нели, на Самар Пробиштип. Така да, една одлична манифестација која во секој случај ја ценам, ја почитувам и сакам и во години во иднина да продолжи вака. Имаше, еве, кој што видовте самите, и добар забавен дел, ние настапивме во покривање на оркестарскиот дел на Евто Попиновски. Настапивме со негов репертоар, веќе пред некој месец ни беше даден репертоарот, го спремивме и мислам дека супер си поминавте. Од овој заеднички проект имаат позитивни очекувања, првенствено да одговори на публиката во Австралија за нивната заедничка турнеја. Златко додава дека соработката ќе продолжи и понатака. Групата Милениум ја бележи својата прва австралиска турнеја. Да, прв пат настапуваме во Австралија. Ова, да речеме, еден проект сега, пред турнејата, за прв пат настапивме со легендата на македонската музика Евто Попиновски. Во Австралија сме од 2 октомври до крајот на месецот. Имаме повеќе концерти, седум концерти. Ќе настапуваме во Сиднеј, во Мелбурн и во Перт. Поречиси кој знае кој пат океанот ќе го помине и Евто Попиновски, кој е неминовен дел од заедничкиот проект со Милениум. Сега јас не би ги бројал, тоа е некаде измеѓу 10 и 20 пати. Што јас очекувам? Јас би рекол, би поставим прашање што очекуваат тие што ќе дојдат таму. Прво се надевам дека ќе биде макар онака како што години, години наназад сум гостувал во Австралија и било, значи, била веселба, значи, максимална. Инаку ние, ова некоја моја музичка генерација, воспоставивме еден принцип таму, значи, едно сат време е концертен настап, тие присутни, што се присутни, значи, слушаат, пратат еден концерт, а после тоа е таков, воспоставивме некој принцип и тој се почитуваат и до денешен ден, после една општа веселба и нема што друго да кажам, освен да се повтори она што со години, со години, значи, се повторува, веселба која макар едно добар период ќе се памети. Заедничкиот проект на групата Милениум и Евто Попиновски беше промовиран на неодамнешната културна манифестација во Пробиштип.